Време е да го вклучиме во разговор, ни дека ние не си разговаравме предходно, но би сакала да споделиме информации за она што многу наскоро ќе се случува, поточно овој викенд во Македонскиот народен театар од 7 до 10 октомври годинава се слави јубилеј и ние требаше да дуваме 10 свекички трајче со турта да дојдете следен пат. Пропуст. Да, Трајче Георгиев, пантомимичар и меѓу другото организатор на сите овие 10 изданија на Памфис. Добре ни дојдовте вутринска на Телма. Добро ве најдов и поздрав до гледачите на Телмската програма на Телма. Мора да признаеме дека секогаш ви се фасцинантни овие прекрасни постери, кои што го значуваат секое ново издание на Интернационалниот фестивал на пантомима и физички театар. Евеа за оваа година, оваа прекрасна сторија. Веќе сигурно и нашето Скопје е шарено со овие постери, барем ако ништо друго ќе имаат прилетка и гледачите. Па уште не, веќе во текот на ноќта ќе се лепат првите плакати. Така, значи ние ги имаме ептен тазе, онака и мирисат на тазе. Одлично. 10 години и само ќе ве прашам сега колку можете вака да ги дефинирате и како би ги дефинирале 10 години организирање на Памфис во Македонија. Тешко? Лесно? Па знаете што, се што поминало на некој начин треба барем според мене да се памтат убавите работи. Сигурно дека постоели некои моменти кои што биле тешки, некои работи неостварливи, меѓутоа ете дојдовме до јубилејот, до 10 години, се надевам дека уште толку барем ќе живееме на сцените на македонските театри и мислам дека до сега добро поминувавме, ми се чини дека и публиката е задоволна, јас сум задоволен како организатор и моите колеги кои што ми помагаат во организацијата, така што Памфис оди понатаму. Трајче, со што отворате годинава, како за 10-то јубилејно издание, има некои, да кажам, спешал моменти годинава или програмата, како и секоја година, и повеќе од добра, но еве, со што, со која представа или со кои гости, од каде се отвара првиот ден на Памфис? Така. Па, по повод јубилејот, успеавме да издадеме една мала монографија, која што ги одбележува настаните што се случили изминативе 10 години. И токму со промоцијата на таа монографија ќе започне отворањето на фестивалот. Значи, сите настани ќе се случуваат во Македонскиот народен театар на малата сцена, а промоцијата на монографијата ќе биде во 18:30 часот на 7 октомври, значи пред самата представа во фоајето на Македонскиот народен театар. И е 10 години Памфис. Така, да. Монографијата. И за промоцијата ќе говори авторот Тодор Кузманов, јас како уредник и мојот соработник уредник Дарко Спасов. Така што по самата промоција се спуштаме на малата сцена во Македонскиот народен театар, каде што свечено ќе биде отворен фестивалот од страна на представник од Министерството за култура. И потоа следува првата представа, нашиот прв гостин, по втор пат гостин и носител на наградата од 2009 година, Герасим Дишлиев, кој што по потекло е од Бугарија, меѓутоа долги години живее и работи во Франција и фактички оваа представа е продукција француска. Режисерот е французин, така што Герасим е еден од учениците на големиот Марсел Марсо и еден од неговите последни асистенти. Навистина е мајстор на пантомимата и вреди да се погледне неговото искуство кое што го поседува. Експресијата негова е, гледам се, гледа дека е дефинитивно. Ова е една од многуте фотографии, меѓутоа на сцената е навистина мајстор. Така. Освен Бугарија, кои се останатите земји кои што или од каде се пантомимичари ќе имаме? Па оваа година имаме гости од Германија, од Романија, од Бугарија и од Србија. Така што веќе вториот ден на фестивалот ни доаѓа Романската школа. Тоа е гостинот Пол Цимпуеру со представата Homo Americanus, која што премиерна изведба имаше во Нјујорк пред околу половина година, ако не се лажам. И еве сега доја кај нас, тоа е еден сплет од пантомима, танцов театар, физички театар, така што и тоа ќе биде едно навистина. Една фузија, една убава енергија. Да, една убава енергија и уживање за публиката. И Осоно Америка, вели Пол Цимпуеру, така беше? Цимпуеру. Цимпуеру, така, добре. Веќе во понеделник на 9 октомври, 19:30, господин Трајче, кратки визуелни приказни и Дуо Мимикри Германија. Има прилика и гледачите да видат некоја илустрација за истите. Да, Дуо Мимикри е едно од моментално најекспонираните дуети или дуа во Европа. И тие доаѓаат на предлог на
уште едни големи пантомимичари и фактички во овој случај последните асистенти на Марсо пред неговата смрт, тоа се Боде Кери Неандер, кој што беа гости на фестивалот во 2011 година и по нивна препорака доаѓаат овие гости, јас ја погледав нивната представа и мислам дека навистина и ова ќе биде едно фантастично доживување, навистина на пантомима која што е толку многу духовита што се надевам дека ќе хумор и сатира ќе владе на сцена. Апсолутно, да, апсолутно. Моја топла препорака и за сите кои што се двоумат или се мислат на која представа да дојдат, ова е навистина препорака за оваа представа. Ето, одлично дека дадовме и препорака. Трајче, се вели дека во Македонија има пантомима, има пантомимичари, ама никако нема доволно средства, финансии, поддршка и така натака. Успешно се борите, одите низ тешкиот пат и веќе 10 години го правите ова што го правите. Има ли Памфис доволно публика и како еве да ова уметност некако доживе ниво погоре, лева лап малку во кај македонската публика? Во случајот и вие како во критика и апел да понудите, бидејќи има пантомимичари. Да. За среќа постојат неколку луѓе кои што се занимаваат професионално со оваа работа. Меѓутоа, знаете што, мисијата на Памфис е токму тоа да образува, да едуцира, да провоцира. И еве ние 10 години се трудиме да создадеме едно критичко мислење, нели, за самиот фестивал и за самиот жанр од овој вид на театар. Се надевам дека успеваме во тоа и публиката од година во година доаѓа во се поголем и поголем број. Навистина, можеби не е тоа фестивал или фестивал на представи кои што се извикани, промовирани месеци однапред со големи буџети. Меѓутоа, пантомимата е сосема друг дух. Така, и тоа може би е добро што тоа е така, затоа што сепак се работи за еден специфичен вид на театар. Наше е да го популаризираме тоа и да го представиме на најдобар можен начин, а се разбира најголем проблем секогаш се средствата. Кога фестивалот би имал повеќе средства, тоа значи поголема промоција, да ајде не повеќе, ама еден месец однапред да донесеме информации, известувања за представи кои што навистина во овој момент се врв на светската пантомима и се навистина припаѓаат во продукцијата на сериозни театри од Холандија, значи, од Полска. Сместени во А категорија, да речеме. Апсолутно, постојат такви представи, меѓутоа, знаете што, една представа од таков калибар чини повеќе од 15.000 евра. А нашиот фестивал е далеку под тој буџет. Така што, ете, сега за сега мора да се задоволуваме и на ваков начин, нели, ни доаѓаат луѓе кои што се навистина врв во оваа уметност. Морам да ги споменам тука, пред неколку години ни беше магот на физичката комедија Авне Райзенберг во Америка. Ги споменав Боде Кер Неандер. Се тоа едни творци кои што навистина значат нешто во оваа уметност. Јас успевам да воспоставувам контакти со тие луѓе. Едно време сакав да го донесам еден од последните стари пантомимичари, Милан Сладек, кој што е колега на... На која возраст е? Тоа е 82 години. И се уште работи? Се уште работи. Браво, секоја чест. Знаете, многу тешко да тие преговори, бидејќи тие луѓе се навистина ангажирани доста. И просто, она што ние го нудиме некако и може би не е во она што тие го очекуваат финансиски, но се надевам дека во иднина ќе успееме макар на 90 годишна возраст. Значи, сепак љубовта победа во случајот не средствата, меѓутоа убаво е кога има. Јас мислам дека успеваме и дека публиката има што да види. Трече, тешка ли е комуникацијата ите со тие луѓе, со значи бардовите на пантомимата во светот, со оглед на тоа што дека многу познати имиња во таа област биле дел од Памфис. Вие претпоставувам исто како пантомимичар одите на фестивали во другите земји, па и давате критика на таа. Многу почесто сега, помалку, затоа што имам некои други обврски, и семејни, и професионални. Знаете што, ова е едно големо семејство. Доволно е, како што е во нашиот случај, да еден од нив го посети фестивалот и да почне да го рекламира, тоест да зборува за него. И потоа оди се полесно. Како тоа што, е недобрата реклама. Да, како што нели, на почетокот на фестивалот го имавме еден Рик Уеймер, кој што исто така значаен творец во американската пантомима. И навистина на негова топла препорака дојдоа многу луѓе кои што се уверија во гостопринството, во убавите услови кои што ги нудиме колку толку, нели, колку што можеме. Сега веќе ги добивате повиците.
Точно е. Значи, јас веќе не морам да се ангажирам околу тоа да го промовирам фестивалот. Тој е на неколку светски мрежи. Се збори за него, така? Така што се пријавуваат. Еве, оваа година имаше над 50 апликации за самиот фестивал. Јас појдов исто така на неколку места да погледам некои представи. И ете, програмата е таа која што е. Значи, како одат годините, се полесно и полесно е во одбирањето, во контактите, така. Веќе се знаеме меѓу себе. Би сакал да прашам, еве никогаш претходно не сум бил едуциран во поглед на пантомимата толку многу, меѓутоа вие и како уметнички директор и години што го промовира Памфис, дали некаде во светот постојат и дали кај нас некогаш постоела некаква си катедра каде што можат луѓето буквално да се запишат можеби на некакво со факултетско, нели, поголемо образование, да? Не, само во Бугарија најблиску или? Она што е моја информација е дека некаде во средината на 70-тите или крајот на 70-тите години постоел предмет пантомима на Факултетот за драмски уметности во Скопје, меѓутоа од не знам кои причини тоа било укинато или изоставено, ми се чини дека една година функционирало, а потоа се прекинало, така што следната средба на студентите од Факултетот за драмски уметности со пантомимата беше 2007 година, кога јас одржав еден тромесечен воркшоп работилница од кој што излезе. Раскажете искуствата. Да, работевме со 15 луѓе студенти од втора, прва и трета година на академијата. Направивме една представа и беше во како да кажам, деканот на факултетот разговараше околу тоа да се воспостави предметот, катедра и така натаму. Меѓутоа, ете, не успеавме, ми се чини, од финансиски причини, повторно. Ама ќе заслужите дека е необходно, може би, на вистина, каде што ќе можете ве да ги мотивирате новите пантомимичари? Моје мислење е дека е необходен овој предмет. Е, сега... Јас мислам дека секој актер треба да знае и пантомима. Добра дикција така. И нели доловување на сценските движења на факултетот, меѓутоа сепак тоа не е доволно за една едукација, едно поставување на телото на едно такво ниво. Светла точка во цела оваа работа е што јас пред месец дена почнав да работам на Факултетот за музичка уметност како соработник, нели? И предметот пантомима влезе во изборен предмет на студентите од балетска педагогија. Па еве, конечната бројка вчера ја восстановивме, тоа се 17 студенти. Тоа е одлично, тоа веќе имате вие една група на луѓе. Така е, да, едни млади луѓе кои што гледам на нивните лица ентузијазам да го учат ова. Добро почнавме, се надевам дека ќе успееме до крај да истераме целата работа и дека тоа ќе се восстанови како една традиција, нели, на самата музичка академија и на, се надевам, на Факултетот за драмски уметности. Тоа е тоа. Одлично. По која цена се билетите? И, каде се ги набават? Да, каде може да се набават и во колку час од стартуваат, значи бидејќи така, има по неколку представи. Програмата е концепирана првиот и последниот ден се со една представа, а деновите помеѓу се со по две представи. Значи представите почнуваат првиот и последниот ден во 20 часот, а останатите денови се во 19:30 и 21:30. Билетите можат да се набават на билетарницата на Македонскиот народен театар. И сега имам јас, фактички го немам телефонот овде каде што можат да резервираат. Меѓутоа може да се лесно е достапно веќе по интернет на билетарницата и да добијат информации, а цената на еден билет е 200 денари. Доколку сакаат блок билети за цел фестивал, 600 денари за сите представи. Ке подсетим уште еднаш, сепак Памфис оваа година ги носи најдобрите пантомимичари од А категорија. И случајно, еве, за крај, каде е најзастапени во вистинска експанзија пантомимата, да речеме, ширум светот? Каде најдобра представа сте погледнале и така натаму? Па, јас мислам дека во моментов тоа е Полска и Холандија. Значи, во Полска постојат неколку театри кои што се занимаваат сериозно со ова и тоа е фактички репертуар, кој што се состои од исклучиво такви представи. Кои што се имаат на годишно да ви премиери. Да, апсолутно, апсолутно. Таа школа на Полска пантомима е една од можеби најразвиените и добрите во моментов. А Холандија, како театар, морам да го спомнам Јакоб Албом, кој што пред три дена беше гостин во Скопје на МОТ, тоа е со представата Lebensraum, која што имам гледано во живо и јас во Бугарија. И моја огромна желба беше да ги донесам на фестивалот Памфис пред две години, меѓутоа од финансиски причини не успеав, тоа успеа МОТ да го направи. Јас се надевам дека следната година можам да ги повикам со една друга исклучителна представа.
кој што се вика хорор. И навистина е хорор на сцена, али ни с пантомима и физички театар. Хорор ни с пантомима, тоа е интермедијално и... Со крв, со се на сцена. Вау, супер! Па кога веќе се нуди задоволство, нека се нуди до крај. Така, тоа е кога станува збор за модерниот израз на пантомимата. А тука последниве години се приклучува и Ерменија во овој блок на земји кои што негуваат пантомима, театри кои што негуваат пантомима, така што Франција е тука, еве во Америка имам исто така некои интересни групи. Што се однесува до Балканот се помалку и помалку, за жал, ние остануваме како еден од редките фестивали во Европа. Двигатели некакви или да речеме оние кои што ја промовираат оваа култура. Останавме така речи единствен фестивал на пантомима на Балканот и поширокиот простор. Се надевам дека и нема да прекинете да пулсирате, да му давате посебен дух на Скопје, бидејќи Скопје заслужува навистина да има многу културни настани. И еден од нифе токму памфи, затоа и 10 години ја имате поддршката и медиумите и основите. Се надевам и јас. Уште нешто ќе поканиме во 12 часот денес, кај официјалната пресконференција, каде што ќе можете секако и новинарите и секако сите овие наши гледачи да се информират. Веројатно и мили по пресвет ке ги имаат првите информации. Поуштенешки ги предизвикаме, билетите веќе ке може да си ги набавите и во Македонскиот народен театар. Беше чест и задоволство, свака. Исто така. Ви благодарам на поканата.